Цивил медија 22 јули 2019. Вест на денот. Констатирана е употреба на физичка сила врз малолетни лица во поправните установи. Европски ден на жртвите на криминалот од омраза. Денеска е 22 јули, Европски ден на жртвите на криминал од омраза прогласен од Советот на Европа. Целта на овој датум е да се воспостави како ден за признавање на проблемот со криминалот од омраза во Европа, да им се даде поддршка на жртвите, да се потврди заложбата за мониторирање, за спроведување на законот и за подигнување на јавната свест со цел да се осудат и да се спречат таквите кривични дела. Хелсиншки комитет. Се зголемува бројот на дела од омраза, во 2018 регистрирани 123 случаи. Како што истакнаа денеска од Хелсиншкиот комитет, ова укажува на речиси двојно зголемување на бројот на криминални дела од омраза од минатата година, кога биле регистрирани 70 вакви дела. Трендот на пораст на бројот на вакви кривични дела продолжува и годинава. Затворениците немаат доволно храна, констатира Собраниската комисија за надзор на КПУ. На денешната собраниска расправа, председавачот на комисијата Фадил Зендели посочи дека при посета на затворите во Идризово и Штип констатирале најпрви недостиг на финансиски фондови за овие институции. Зендели посочи и дека во затворите количината на храната за осудените е незадоволителна, има недостиг од медицински работници, услови за телефонска комуникација со роднините поради лошата состојба на телефонските апарати, лоши услови за престој. Народен правобранител. Се тепаат деца во поправни домови, осудените немаат стоматолог. Народниот правобранител при посета на неколку казнено-поправни установи во земјава констатирал употреба на физичка сила врз малолетни лица кои се држат во поправните установи. Заменичката народен правобранител Васка Барамовска Мустафа на денешната собраниска расправа на надзорната комисија рече дека како последица на лошите услови и третман, децата од поправните установи наместо да се рехабилитираат, завршуваат понатаму во затвори. Флеш вести. Кривичен суд го одби барањето на Кочан за одложување на затворската казна. АВМУ бара информации за фактичката состојба во 1 ТВ. Пендаровски. Рекет да се реши брзо и до крај, да не се остави ни најмал сомнеж. Цивил активности. Дел од тимот на Цивил утре ќе биде на Полошкиот регион, Тетово, Гостивар, Врапчиште и Теарце. Односно на терен ќе отвори информативен штанд за директна комуникација со граѓанките и граѓаните, а воедно ќе спроведе и видео анкети на повеќе прашања. Настаните се дел од проектот Зелена иднина, кој организацијата го спроведува во соработка со фондацијата Хајнрих Бел Сараево. Читајте повеќе на civilmedia.mk. Цивил медија